Да, подготвени сме да го најавиме вториот гостин, на човекот кој што свираше на оној необичен инструмент кој што го видовме во видеото и веќе директор на Македонската опера и балет, Кјазим Асотик. Повелете во студио. Добре ни дојдовте. Како сте? Повелете на вашето место. Ние малку денеска сме така шарени, меѓутоа ја поддржуваме кампањата на ретките болести и тоа е причината зашто сме вака. Да. Одлично. Видеото кој што беше, беше со Зоран Джорле, ве видовме во едно поинакво издание од оно што сте денес. Пред се музичар, докажан обоист. Фаготист. Фаготист. И не е невообичаен инструмент, како што најавивте. Па, мене ми е малко невообичаен, затоа е веројатно малко лично ја направив на ја. Ако нека сте, да. Само повелете. Да. Како е да се биде на директорската позиција од страна на музичар? Па знаете како, всушност, она што го работам 32 години како фаготиста во Македонска опера. 32 години. Да. Секоја чест. Благодарам. Браво. Значи, комуникација со административниот дел не ни е непознат. Со оглед на тоа што, всушност, ја со години работам во продукцијска куќа моја, каде што ги застапував естрадните пејачки нас во Републикава. Така да не ми е непознат теренот. Да. Така. Колку време сте на оваа функција? Па, од 5 февруар. Да, многу тазе. Многу тазе, да. А веќе следува неколку патување натаму-наваму. Да. Која е свежината, кои се новитетите кои што ќе ги донесете како директор на Македонската опера и балет? Значи, како да ви кажам, всушност, не измислувам топла вода, дефинитивно, со оглед на тоа што сакам само да ја продолжам традицијата на Македонско опера и балет во однос на железен репертуар, во однос на дигнитетот на куќата, ексклузивитетот и да се поработи на потенцијална публика, како низ едукација. Така, предпоставам дека до сега сте го почувствувале оној другиот дел, како е да се биде пред се на сцената, а сега се ноѓате од другата страна, како да ги донесете луѓето пред сцената. Што е потешко? Па не е ништо, желбата, љубовта кон институцијата која имаме, фактички сите ние вработени во Македонско опера и балет, зборам и за останатите институции од културата, не представува никаков проблем. Да, се соочуваме со одредени финансиски проблеми, меѓутоа кои не се соочува во денешницата, така да се обидуваме адхок да ги решаваме тие финансиски проблеми, меѓутоа љубовта останува, желбата за креација, за иновација, така да нема проблеми. Така. Каква свежина ќе има годинава во Македонската опера и балет? Какви проекти најавувате, иако е навистина многу на почетокот вашата директорска кариера? Па еве, јас сакам да најавам за во април месец правиме балетски спектакл, премиера Танго на музика на Пјацола. И вториот момент, отварање на мајски оперски вечери како наш меѓународен фестивал на оперска уметност, со која морам да кажам дека се гордееме, Боеми. Тоа се така едно две, да не речам новини, меѓутоа како премиерни дела. И сериозни проекти. Тоа се сериозни, сериозни проекти. Сериозни во однос на финансиите, сериозни во однос на уметничкиот аспект, така да сметам дека публиката навистина ќе ужива. Така. Многу ме интересира како изгледа еден ден на директор на Македонската опера и балет. Интересно. Навистина интересно. Динамично? Па динамично е. Па ќе повторам, јас ја сакам мојата институција и не ми представува никаков проблем во однос да се видам со колеги. Секој има одредени, да речам, проблеми од човечки аспект, од професионален аспект и сметам дека треба секој да биде испочитуван. Во однос, макар на почеток, да се сослуша. Се обидувам да бидам коректен и љубезен кон секого, бидејќи домашното воспитание тоа ми го налага да нели ги испочитувам сите и заеднички да ги решиме проблемите кои ги имаме. Да. И тоа се онака уз муабети, дружба со колегите, успеваме онака благо речено да ги решаваме проблемите.
Предпоставувам дека реално свесни се дека не може да се променат работите преку ноќ и веројатно многу ви е важно и нивното разбирање, бидејќи како викаат, тимски се работи во овакви ситуации. Ние сме тим, всушно. Значи, нити можеме поединечно да функционираме едни без други, меѓутоа заеднички можеме многу големи работи да создаваме. Така. Извадивме неколку фотографии, ќе побарам галеријата од режија да ја пуштиме, од делот на станите кои што се случуваат во македонската опера и балет. Вчера се одржа третиот поред концерт на Каролина Гочева, например. Така. Го гледавте до сега? Па, можностите и обврските што ги имам не ми дозволија да присуствам, меѓутоа тоа не значи дека нема да го направам во следниот период. Кој би рекол дека директорот на МОП се уште не стигнал на концерт? Па да, али еве да се обидеме да ги решиме оние круцијални проблеми што ги имам. Така, што значи за вас што толку многу светски еминентни уметници, домашни ѕвезди и докажани, но и млади таленти се ноѓа на таа ваша ако сцена? Не ми значат, за нас значат гордост пред се. Чест е секој таков уметник да учествува на нашата сцена, меѓутоа уште поголема чест ќе ни биде нашите уметници да учествуваат на тие сцени. Така. Зборам меѓународно. Така. Дали ќе може само да ги погледнеме фотографиите и би сакал да искоментираме еве таа магична сцена. Има некое посебно чувство и многу ми се допаѓа оној ваш слоган чувството во живо. Така е. Многу е добар така слоган. Така. Ние сме филм во живо. Да, тоа е најтешкото нешто, веројатно. Тоа е најтешкото да визуализацијата ја пренесете на најдобар можен начин. Значи, игра на светлина, сценографија, костимографија и тие се всушност уметности кои да, тоа сум јас, да. Ова е на директорската работна атмосфера, позиција. Така е, да. Ама веројатно не е така лежерно секој ден само со листоку, ви има на сите страни. Дефинитивно не е толку лежерно, да. Да. А ова е, ако не се лажам, настап во... Не, ова е кај нас. Ова треба да е кај нас. Јас не догледувам. Да. Тука долу е оркестарот, ова е нашата сцена. Да, наша сцена. Да. Ова е работна атмосфера. Вие сте биле во овај долниот дел, тука долу. Так. Од секогаш сум се прашувал кога ќе бидам публика, како име на музичарите кои што се тука, одговорно. Се во своето... Одговорно. Одговорно, не ли? Значи, ја толкава почит имам, не дека доаѓам од таа фела, али почита кон моите колеги музичари и уметници е огромна. Знаете ли што значи концентрација, одговорноста пред се, да не се сгреши ни еден тон? Во однос на диригент кој е пред нас кој не води, во однос на солистите горе што пеат, за да ги пратиме, за да бидеме во консолидација и да се отсвелят солистичките партитури. И тоа е страшен момент. И... Предпоставувам. Ама никој не се запрашал, сите мислат, ајде вие, свирите, пеете, уживате. Нашата е навистина одговорна и стресна работа. Да, обично викаат, колку им убаво на музичарите, само, само се само пеат, се свират. Само свират. Убаво е доживувањето од оној аспект на публика, меѓутоа кај нас е стресна ситуација, затоа што ние, за да го доловиме тој момент, ние предходно имаме самостојни вежби, значи индивидуални вежби, секој се припрема, па потоа имаме колективни, заеднички вежби, оркестарски, па имаме зиц проби заедно со хор и оркестар, на крај доаѓа сценските проби каде што сме комплетни на сцена и генералната проба која треба да изгледа како представа. И тоа е еден систем поврзан помеѓу себе кој навистина не облагородува, при тоа ни ствара една огромна одговорност кон самите себе, па кон публиката. Така. Како музичар пред се и сега веќе на оваа директорска позиција, која ќе ви биде стратегијата, како ќе донесете повеќе луѓе, да речеме, односно ќе им ја всадите навиката за ваквите културни манифестации, бидејќи сте се наше на двете страни, па веројатно вклопеното искуство е најдобро. Искуството си го покажува своето. Значи, мораме да работиме на едукација, на потенцијална публика. Што значи тоа? Значи, комплетниот наш ресурс уметнички што го поседуваме како институција, ќе биде на располагање за школите, основните, да не речем и од градинките, затоа што имаме и такви представи, каде што е за немалата публика, кој најмногу ни се радува, за основците, за средношколците, тоа е една исклучително тешка задача за моите колеги, при тоа што треба да им садиме љубов кон
уметноста што ја креираме. А тоа е праќајќи инструменти, одржување на нивните музички часови по музичко образование, да им одсвириме, да им одпееме, при тоа и разговор, при самата таа едукација, да им ја створиме таа љубав и желба да не посетуваат. Значи, ние сме национална институција, значи, не сме само во Скопје. Целта е моја, а и на моите колеги, да патуваме низ градовите, да ја презентираме нашата уметност. Скапа машинерија сме, дефинитивно, скапа играчка сме. Меѓутоа, од, да речам, помал формат, можеме да се организираме и да ми ја представиме нашата креација. Така, откако сте на оваа функција, колку време имате да посветите на себе, на инструментот со кој што 32 години сте другарувале секој ден? Ќе бидам искрен, од 5 февруар навака, ни еднаш, за жал. Да. Затоа што ми е примарно одвојување на време на моите колеги. Сакав да им дадам можност да се запознаеме од ова гледна точка, како до сега ме познават како колега, нели? Мислам, ние и соработуваме, мислам, то тоа. Меѓутоа, оваа функција веќе е сасим обратно, пропорционално од оно што го работев. Сакав да си дозволиме малку време да се запознаеме на тој начин. Што не значи дека како инструменталиста, како музичар, дека ќе се откажам од фаготот. Така. Може да позборувам малку и за кариерата. Зошто се одлучивте за овој инструмент години наназад? Обично тоа време, да речеме, се знаело пиано, виолина. Така, нели, ама вие веројатно сте сакале да бидете различни, да имате нов предизвик. Знаете како, по карактер сум дефинитивно различен. Се трудам да бидам различен од другите. Сите тие инструменти се, да не речам, комерциализација. Мојот инструмент е дефицитарен пред се. И размислував во таа насока да направам нешто што би бил ја задоволен, а при тоа мојата креација да ја пренесем и на другите. Се надевам дека успе. После вас има луѓе кои што сакаат да учат да свират нов инструмент? Има млади луѓе кои навистина го почитуваат овој инструмент, даваат максимално од себе. Не сме премногу, меѓутоа тие што не има, сме навистина квалитетни. Зборам во однос и на Македонска филхармонија и во однос на Македонско прибалет. Не, нема многу, меѓутоа сме компактни. Им не достигате во тимот, во оркестарот на... Па ја би сакал да е така. Сега не знам, ќе морате нив да ги прашате. Требаше да договориме да. Некој на телефон да ни каже за тоа. Да, така е. Да. Да. Препоставам дека имате соодветна замена, кога... Како да не? Нема, абсолютно, така? Да. И сега ќе се обидеме да продолжиме понатак. Така. Колку членови, колку вработени има таа машинерија? Многу добар збор, ми се допаѓа. Буквално машинерија. Да не речам скапа играчка. И скапа играчка, па и двете некако. Да. Бидејќи за да се постигне оној ефект кој што ги има на сцената, позади сцената, мал милион ситуации, проби, луѓе, координации, како сето тоа функционира во бекстејджот? Значи, многу сме координирани, секој си ја знае својата работа и тоа беспрекорно функционира. Со години наназад имаме, да речам, предходно со уметнички совети, со корелација измеѓу нас, договори и спремање на одредени техникалии. Тие излагање на сцената, морам да кажам дека секојаш сме по 250 минимум на сцена, за било каква проба. Колку луѓе трпи сцената? Многу. Многу. Тоа е огромно. Да, али е, искам да ви кажам, задоволство се работи. Компактно е. Компактно е. Ние соработуваме со многу еминентни имиња од меѓународната сцена, така да тоа е уште едно искуство поголемо за нас. Така. Ке донесете други странски звезди годинава на сцената? Абсолютно, да. Еве, во моментот сме во преговори, особено нов сум на задачата. Се обидуваме, утре заминувам за Сараево, каде што ќе подпишеме договор. Носам комплетен ансамбл од Босанска опера и балет да ни гостува на мајски оперски вечери. Баш убаво. Сигурно ќе биде тоа
задоволство и за очи и за уво, како вика. Па, верувате дека да. Он, сум имал можност да гостувам кај нив во Сарајево и они тоа што го работат е феноменално. Сакам да го пренесам и овде. Да, да, дали сега пристапот како директор, вие се што до сега ви се допаѓало, сте го следели и приватно како музичар, а некако другите може би не го донеле на сцената, сега вие тоа ви е предизвик и тоа сакате да го направите. Тргнувате така од личните критериуми не, или не? Не, не, апсолутно не од лични, бидејќи не сакам да се доведам во позиција, знаете, нов кој ќе се донесе на функција и секој започнува од него ерата. Тоа е едно клише кое сакам да го избегнам. Меѓутоа, всушност, каде што ќе пронајдам почва за реципроцитет и таму и ќе го правам договорот. Во овој случај имаме огромна поддршка од нивната опера и балет, каде што ќе можеме и ние како институција да се прекажеме пред нивната и докажеме пред нивната публика. Така, има ли Македонија публика за ваквите културни манифестации? Има, како да не. Има и тоа, навистина сум горд на нашата публика, бидејќи е едуцирана, точно знаат што да препознаат. И критички се настроени, што многу ми се допаѓа. Така. Так, критички се настроени и тоа е за повхолба. Да. Меѓу другото сте основач и директор на фундацијата Срце од срце. Така е. Основана за помош и лекување на лица заболени од леукемија и сите видови на карцином. Бевте и личен менаџер на Узунов. И на многу други. Игор Узунов, да, барем да. Така ве, така, така некако ве познавам од предходно. Да, да. И навистина е на еден убав момент како да им помогнете на овие луѓе. Успевате сега да се сносите со сите одговорности? Знаете како, сега за сега тоа ќе го оставам во мирување. Не сакам да, да дозволам да се косат двете институции во, во ангажирањето. Так. Сметам дека не е добро. Меѓутоа, секогаш сум расположен за помош. И како Македонско опера и балет. Значи, ние сме институција која е хумана пред се, како уметници. Така да, секогаш сум расположен да помогам. Така. Настрана од музиката, настрана од директорската позиција, кој приватно е Кјазим Асути? Јас сум, навистина, тоа пак ќе делува како клише. Јас сум скромен по природа. Значи, мегаломанија за мене е непознат збор. Значи, ме исполнуваат ситници во животот, а најмногу убав збор. Мене почита многу ми значи, многу ми значи домашно воспитание и културно однесување. Другото се можам да толерирам, меѓутоа тоа не можам. Тоа никако не се толерира. Навистина не може. Значи, колку и да се трудам да простам некому, меѓутоа домашно невоспитание и некултура, тоа не простувам. Во никој случај. Важите за човек кој што навистина обрнува внимание на изгледот, дали може би сега треба поформално да се носите или едноставно сте свој како и да? Знаете како јас цел живот се трудам да изгледам онака како што се чувствувам пред се. Може би тоа никош не било брендирано, затоа што ќе повторам не патам од мегаломанија. Так. Сакам да сум скромен по природа, така и сакам да го воспитам моето, ако кажам синче ќе ми се налути, тој е маш огромен. Така да всушност мене тие работи не ме исполнуваат. Меѓутоа сакам да сум среден во однос на она каде работам и што со што се занимавам, да не ја девастирам именно мојата и позиција како музичар, како фаготиста, особено не сега на директорско место Македонско опера и балет, која фактички ја би требало и да сум движечки пиар за институцијата, а и сум им многу благодарен на синьори. Они се трудат да изгледам најдобро што може. Така, одлично. Успевате да ги вклопите некако сите овие се работи, да. Се наоѓа ли време за себе? Како да не? Апсолутно секогаш има време за се. Само организација? Само организација, дефинитивно, бидејќи за секого имам време. Буквално за секого имам време. Имам време и да се напијам и кафе приватно со драги пријатели. Имам време и на работа исто да го направам. Не одбивам никого, затоа што секој заслужува шанса, макар за, на почеток, за разговор. Така. Секој треба да биде испочитуван. Да, веројатно тоа ви е од целото искуство кое што до сега сте го имале и предпоставам тоа е бесценето и нешто што не може да се купи на ниту било кој факултет реално. Дефинитивно сте во право.
тоа не се, тоа не се купува, тоа не се заработува, тоа го имате или го немате. Меѓутоа сметам дека сите сме должни да си помагаме, да си подадеме рака, ако ништо друго, една морална подршка, низ разговор. Тоа е најмалку што можеме да направиме за некого. Така, и тоа и со фондацијата веројатно го видовте дека токму таа подршка многу значи, дури како и на лицата кои што се справуваат со најтешките болести. Тоа е, тоа е и суштина, здравјето е најголемиот проблем на човештвото. И моралната подршка е понекогаш најбитна, независна и визави финансиската помош. Така. Убав збор, железна врата отвора, да знае. Да, да, тоа е многу... Тоа е мојата максима. Да, тоа е многу точно. Еве, веројатно вашите убави зборови уште не цел месец носите нова соработка. Па, ете, да, ја ќе се трудам, навистина ќе се обидам да секој биде испочитуван и секој треба да добие шанса. Така, ме интересира, според вас, која е најголемата публика која што ги посетува представите во македонската опера и балет? Дали... Во годиште ме прашувате? Да, во... да, и генерално на представите, на оперските представи на балетот, дали се тоа ситуирани луѓе, дали има млади доволно, кој е таргетот, да речем, кој што за сега се во последните години, мојата анализа говори дека имаме доволно млада публика, што е за почит и за пофалба. Ја имаме она публика која е влюбеник во оперската и балетската уметност, со години ја сретнувам во фоајето и многу им се радувам. Тие продолжуваат секогаш да доаѓаат. Младата популација се трудиме на некој начин да ја инволвираме во нашите представи, така да сакам што повеќе да ги гледам. Значи, во корелација со градовите, училиштата, се договараме да гостуваат. Ја дури сум повеќе да се направи представа комплетно за децата. Зборам, нека е железен репертуар, чисто една едукативна представа, каде што само школите би присуствувале. И евентуално, доколку сакаат, можеме генералните представи да им ги подариме нив. Да. Сушност, да. Ова ќе го реализирате предпоставам како идеја. Тоа е најмал проблем да... Знаете како, се е возможно во живота за реализација. Битна е желбата, битен е ангажманот. Така. А тоа го имаме. Тоа е најважно. Јас и моите соработници дефинитивно го имаме. Епа, да. Како викаат лидерот, водечот е оној кој што кажува и мотивира или демотивира или стагнира. Ако вие имате желбата, веројатно ќе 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 позади. Таа енергија се шири, знаете да, како? Да. Јас верувам во таа енергија, верувам во моментот кој ќе ви се насмеам, дека ќе ми вратите со насмевка. Може би не првиот пат, може би не втори, третиот пат, ќе омекнете, ќе морате да ми вратите. Да. Сакали ми никој, по дефолт. Не може никој против таа енергија, веројатно. Не е така. Да. Да. Ви благодарам многу, задоволство ми е што ви имам... Честа беше моја што ме поканите. Значи, ви благодарам на професионалноста. Уживав дури разговорав со вас. Се надевам дека ќе имаме и долгогодишна соработка. Јас сум сигурен за тоа, како викаат енергијата, кога ќе се препознае тоа е тоа. Јас верувам во тоа. Да. Многу ви благодарам. Исто и ви посакувам многу успешни проекти. Здрави ќе се гледаме на сите манифестации. Ете ве поканувам да се уверите вие самите. Одлично. Тоа беше се за денес. Јас искрено се надевам дека уживавте. Денеска многу работи научивме, дека и тоа како треба да се цени уметноста кај нас. Погледнете ги сите оние представи кои што се наоѓаат на репертуарот на македонската опера и балет. Поддржете ги сите луѓе без разлика на нивниот пол, определба, ретка болест или така натаму. И не заборавајте, ќе ја поддржиме акцијата која што се случува на 28-ми, односно веќе задутре денот на ретките болести кај нас. И тоа е тоа, малку и ние да одмориме и ќе се видим утре 17:05 во живо на телевизија 21. Чао. А да, да не заборавам и за мојот денешен изглед, се погрежи бутикот Дивајо, кој што се наоѓа во градскиот трговски центар. Да не бидеме клише, како што каже и директорот, меѓутоа, стварно имате многу фрајерски парчиња таму, па посетете ги. Ке се видим утре. Чао.